Делчево, Берово и Пехчево станаа дел од семејството на лидер програмата. Во Република Македонија во тек се е изработка на 13 локални акциони групи. Една од локални акциони групи е и нашата, Делчево, Пехчево и Берово, а завршена е постапката за формирање, значи во тек изработка на стратешки план 4 годишен, по кој што стратешки план локалната акциона група понатаму ќе работи. Преку лидер постапката од Европската унија, локалните акциони групи ќе работат на промоција и реализација на своите проекти. Наредниот период, значи, ќе се формира поделно на национална рурална мрежа, каде што на некој на еден сегмент ќе се искористува средства од Европската унија. Ова е една убава манифестација во која се промовираат регионално лаговите кои се полека формираат во Република Македонија. Ова организирање на регионите преку лаговите е добра основа за соработка и со европски сродни организации. Лидер програма е about how to... Оваа програма е за автопромоција и развој кои треба да придонесат за зголемување на квалитетот на живот во руралните средини. На првиот ден од Лидер Фестот во Делчево беа изложени ракотворби и производи од органско производство од три лагови од Македонија. Овие настани значат многу за нас, бидејќи ги промовираме на нашите цели, а исто така и соработката со другите граѓански издружени од Македонија. Ги имаме многу квалитетни производи, едноставно да направиме една, како е вид реклама, да речам, запознавање на потрошувачите, на граѓаните, на сите жители во Република Македонија, па и пошироко. Лидер Фестот во Делчево ќе трае 3 дена, а е во организација на Делчевскиот центар за застапување и Пехчевското здружение Амброзија со поддршка на УСЕИД. Во рамките на Лидер Фестот се одржа и меѓународниот форум на кој присуствуваа представници од лагови од Чешка.